Договорот за пиперката издржа 4 дена, а секој продаден килограм сега носи 10 денари загуба. Државата посредуваше во договор што се распадна за помалку од недела, а земјоделците бараа писмени гаранции и не ги добија. Производната цена е 29,22 денари, откупната 25. Инспекциските контроли беа најавени, но на пунктот во Струмичко цената не се помрдна. Единствениот ПЕТ скен во земјава работел еден ден, а 15 онколошки пациенти дневно чекаат снимка. Дизелот чини 101,5 денари за литар, 43% повеќе од 28 февруари. Штип годинава запишува 336 првачиња, 27 помалку од лани и една паралелка помалку секоја година. Скопје дишеше чад од китка и жеден, а за еден ден горело на 21 место низ земјава. Посети ја нашата веб страница www.metla.mk за целосните вести на денот.